гледате Дебели гикови! Ајде! И здраво, здраво, здраво! Ајде малце да кренеме атмосфера, идеме! Значи, на пат тука кога доаѓаше, ми вика: „Брат, ме боли глава, не знам што, едно друго, како ќе снимаме“, и сега тука се раздерваш. Се раздеравам, бе, брат, не сум седнат. Чекај, ја се куцам цела недела. Ајде, штракни го и ти пак. Цела недела не сум прибран дома, да. Да го куцаш тоа, так, так. Како што може да видите, гости ни имаме во емисија. Здраво на сите, здраво. Кој како доаѓа ни носи јадење? Да, да, мораше домакински малку да се се гребеме од другите, ево, вака се гледа пицата, се гребеме од другите. Не се гледа у принцип. Голем поздрав до Џакомо, што ги чекаме за спонзорство. Да, е, ова е повик до Џакомо. Таман ви донесов, е, може. Вашата пица, тука. Берекет, среќа ви донесов во емисија. За тие што не го знаат, Давид од Комикс МК, со нас тука во студиото е денес. Ќе си направиме муабети. Пред се, нема да е класично фала многу за поканата, фала ви за гостопримството. Едвај чекав, искрено, кога ја видов емисијава, едвај чекав да дојам, пошто првата емисија ви ја гледав тотално лабаво, си зборевте за се. Значи, буквално сите теми и од стрип и ова, викам, таман ми фалеше ова, пошто одамна немам да подкаст правено и ми беше погодено ептен. Така што фала ви многу на покана. Абе, Огнен, знаеш како вика? Или ти ќе беше прв гостин, или Давор. Давор. Глеј, ја вака размислувам. Дефинитивно сум прв слаб гик дојден во подкастот на Дебелите гикови. Слаб и млад. Да. Слаб и млад, да, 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 така што име на бенд, слабите и младите. Пак е нешто прво. Како што кажа Марио, кога правевме муабет, ја знаев дека или ти или Давор ќе ни бидете некако така, знаеш, сенс у тебе кој имаш дека нешто ќе се деси. И ете, и Давор прв, ти втор. Ама ја искрено не знаев дека се знам со тебе. Си пишувавме на комикс. Си пишувавме на Инстаграм. Со Марио се знаеме. Со тебе имаш слика од, си имаш бебе, така, синче? И да, ја сменив сега, да. Две имам сега. Баш по тоа ми текна. Не, бе, али ги памтам муабетите, памтам. Така што те знам, ама не знаев дека те знам. Така. Он те замара, а, на комикс. Не, бе, дечки, дај, бе, дајте, дај, еден гратис. Да, да, стварно. Не, знаеш што највише ме интересира? Ајде. Колку пати од кога постои Комикс МК имаш добиено порака: „Дечки, зашто не објавувате за стрипови почесто?“ Да ти кажам, тоа е најчесто прашање. Да ти кажам, тоа беше на почетокот, пошто на почетокот кога се направи комикс, поише беше фокусирано на Marvel, DC, Star Wars, знаеш и сам. Мислам, добро ја знаеш цела историја. И тука беше моментот кај што ја поише постирав поактуелни ствари, у смисла на филмовиве, на серииве и нешто од стрипови, ама поише нјус што се поврзани со филмови, со стрипови. Филмови со серии, извинете. И тука ги добивав тој период пораките, а сега веќе постираме буквално се, пошто нормално се рашири публиката, секакви новости од поп култура и затоа Парагонс, да го поздравам Војдан, што ќе гостува следна, валјда следна емисија или некој следен пат. Дојде. Ако ќе се договориме, уште тоа, бе, тоа ти кај нас све се дешава. Ако не на улица ќе го напираме. Може да траеш изненадување, виде, ама еве мал тиз нека виде. Не, не, зашто? Така што он постира за тоа и сега Парагонс ни е тој дел, ќе збори он поише за. Ама си гази дечкото свакамо. Али сум добил пораки, да. И критиките ги прифаќам, мислам дека тоа е баш онака, ако те искритикува. Од старт одма Marvel или DC? Јас знам што ќе кажеш. Глеј, сега ќе кажете Marvel, ќе кажете Marvel, пошто имам и тетоважа Спајдермен на нога, ама не знам бе, не ги споредувам така. Не можам да ги едноставно, Зашо? Па глупо ми е ги споредувам. Како бе, зашо? Стварно е глупо. Сега стрипови, глеј сега, стрипови DC има многу подобри. Да се разбереме. Тоа е факт. Да, така некако личи. Да, реално, ама стварно си е тоа. Кај ти е Marvel, брат, еден Marvel немаме. Е, сега стварно нямаме ние Марвел. Немате? Нема ние. Имам кутија од Спајдермен што ми дадоа на Free Comic Books Day. Да. Али зависи за што прашувате сега. Не бе, уопшто, кој ти, да речеме, ја си знам дека DC ги поштуем и Марвел, значи ги Марвел со филмовите си сгазија, си газат уште, алал да им. Ама DC некако по по ми лежат, по некако ми се по ги прифаќам како, не знам, како Глеј, стрип, обично како све. Постарите генерации поише ги прифаќаат DC. Мислам, поише се израснати со DC. Фала што ме сметаш за Не, стар. Не, не, не. Нема везе, се шалиме. Не можам да погодам ни колку години имаш, да бидам искрен вака, пошто ми изгледаш ко нас. Да. Али, 30? 35 сега треба да правам, сега у април, не знам. 35. За утре, После, утре знаеш што, значи, да ви кажам нешто. После 30, Не, те боли кичма од сабајле стануваш. Не ги броиш годините, брат. Значи, доаѓаш до момент да кажеш, чекај бе, 34 ли има, бе, 35 ли има, бе, беше роден, да, Мене тоа ми се деси после 30 да ја едноставно да заборам колку години имам. Да, така, така, така. Така, да, ќе стигнете и вие, ајде. Баш кога сон ќе стигнеме, ќе стигнеме. За што правевме, сори, за DC. За DC, за што кажа ти за постарите. Да ти докажам. Зашто, пример, од една страна Марвел многу ми се свиѓа делот кај што има различен тип на херои на групи. Тоа ми е многу, као пример X-Men, не можам да најдам некоја слична во DC универзумот до нема, као нив. Не, нема, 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 брат. И кога нив ќе ги замислам колку карактери се, колку историја имаат, колку негативци, кај што можеш да ги споиш и со сите други останати херои негативци, Спајдермен, ово, оно, комбинација, некако ми е по, као да кажам, попросторен ми е Марвел и фактот што хероите им се као поише као луѓе, нели, таа тема, нели, многу се збори. Марвел хероите се обични луѓе што добиваат супер моќ, а DC се богови, кај што фактички Да, а па Бетмен не е бог. Не, он Бетмен, нема. Бетмен е врвот. Бетмен ми е врвот на табелата заедно со Спајдермен. На сите ни е Бетмен. Парите, бе. Така што тоа ми е главното, онака поише може да би се пронаоѓал. Па, во Марвел ради тие причини може би. А иначе кажав, стрипови подобри DC. Може би карактери покомплексни. И по ја би за DC поинтересни вилани ми има. Да, да, Џокер на Бетмен, Джокер, само на Бетмен. Леле, го видовте ли Џокер DLC-то за Катастрофа, брат, не ми збори, брат. Леле, кога го видов. Јас имав прилика да ја играм играта на алфа тест. И? Не работи. Ај кажи ми дали ја купам, пошто другар ме тера, двајца другари ме тераат, сите да играме и само рај коопот се мислам дали да ја купам. Значи вака, они се луѓето што ги направија фамозните Бетмен Аркам игри. Легендарни се. Играта, јас кога ја тестирав на алфа, не работи, бре. Значи, катастрофа е движење, се пицата, не се срамете. Катастрофа е движење, карактерите се ужасни. Може би, кога ќе излезе е малце поправена, бидејќи ја тестирав пред некои си два месеци, нешто така, у алфа верзија, ја би ти реков да ја почекаш целосен да излезе, да ја видиш што како ќе кажат рецензиите, па после да си видиш најдобро. Ама за сега е не. Не, мене не ми изгледа добра, ми изгледа на буквално Fortnite рипање и пукање без поента и као дури моќите на карактерите не ми се. Еве ти ќе кажеш најдобро, ти си играл као King Shark ми нема нешто посебно. И светот е толку како се лига. Јаде си на микрофончето, ако беше, па таман Джакомо. Кажи сега реклама, Джакомо, пица. Джакомо. Джакомо. И светот е толку тешко линеарен направен што ти го промовира како open world, а нема ништо open world. Ќе отидеш од онаму и лошо е, едноставно кога ќе гледаш нешто кога играш лошо, лошо е, Да, ама стварно е лошо. А и играта е у стил на линеар или е као Fortnite? Не, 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 open, така open world е. Значи не е баш semi open. Semi, нешто тој стил semi open со линеарна е. Да. Кооп, имаш четири карактери, King Shark и Harley. У стил на као Last of Us е? Не, не, не. Не, не, не. Глеј, мултиплеер, брат, мултиплеер, скроз. Ја знаеш Guardians играва? А, мултиплеер е. Не, ма, ја мислев дека можеш и соло да тераш. Не, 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 можеш соло да тераш. Знаеш што е поентата? Има четири карактери. И сега или тераш соло со еден карактер, или играме, ние се собираме и од дома сите се поврзуваме и играме, Да. ја играме причата. Да. Не, не играме онлайн со други луѓе, сфаќаш? Нешто слично како што е Gotham Knights сега. Да. Муабетот ми е што кажавте полу open world. Као Last of Us, на Last of Us и линеар, Не, ама вака. можеш и да фатиш Да, да, малце да, да. и лево и десно за некој Светот ти е, брат, светот ти е, не е ни свет, тоа е град е само. Круг, вака круг, брат. И ти можеш да се шеташ низ кругот, ама е толку лошо направен што не ти прави мера у Да, Метрополис игра. Не ти прави Метрополис. У Метрополис. Да, веќе Супермен, пошто Ти играш со Suicide Squad. Brainiac. Аха, да, со Suicide Squad. Со Suicide Squad, добро, а непријателите се Justice League, Супермен, Флеш, Да, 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 Green Lantern се од Brainiac фатени и ти треба да ги тепаш, демек, тој стил е причата. Да. Ама онака круг буквално и досаден. Ама не, не ми е, знаеш како летаат низ цел град, одат кај сакаат, а се супергероиве ги нема да ги фатат и да ги, така, пепел да ги направат. На пример, Спајдермен кој што Не бе, па ја колку што знам, супергероите се нешто се заразени со Да, од Brainiac. Brainiac. Да. Brainiac ги превзема. На пример, Спајдермен што го имаш градот како град, обичен град, ама интересен е. Да. Овде ја, метро чекам да земам PlayStation 5 за да ги играм Спајдермен. Да си земаш, бе. Да, бе. Ќе земам, не, се мислев Ај, дали да Xbox играм или PlayStation? Дај, кажете, ај се. PlayStation, брат, шо? PlayStation? Па мислам. Марио, ти? PC, реално PC. Master Race. Може PC, да. Не, брат, ја најискрено можда сум као коњ, ама ја од PlayStation. Или Nintendo, не знам за кој како. Ја поише од PlayStation, ја не знам, брат, толку. Ја PlayStation да, да, знам, ја фатив контролер на Xbox пред два месеци, три, кај другар дома си купи за да гейма на PC. Да, да, да. Новиот контролер и стариот? За кој Xbox? За Series Појма S немам, или? Да. Пошто новите се крш. Какви се тригерите, црни или бели? Е, готово. Ќе ти кажам, појма немам. Ќе ти кажам. Ќе те барам. И ми се свиѓаше на рука као стои. Еве го бе, оваков, оваков. Ние као што сме тргнале со муабет 3 сати нема да се долго. Не, не, ево, овој, кој е овој? Кој е? Дај да видам. Чекај да видам. Крени. Па, овој треба да е Овој е стариот, овој е убавиот. Да. Е, па, овој е квалитетниот. Со овој играв, е. Да, бе, многу се некако лајт, не, не. На новите се буквално пластични се. Контролерите како од Битпазар да се. Да, да, буквално лесни се некако, се не многу се квалитетни. Ми се свиѓаше и грипот многу. Затоа тој беше Xbox или имаат овој беше, да. еден од најбољи контролери. Гле, може имаат боле, според мене боле понуда имаат. Знаеш и сам, вие Да, да, мислам сега се Што, сте за разглавали. Xbox? За Game Passов, за тие Да, работи. да, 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 Али тоа, па затоа не ексклузивите не ги нема на правим PlayStation и тоа е малце сега лош момент и текнува. Ај, пазарот е ексклузивите на PlayStation се партали. Да, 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 да. Партали. Секогаш од 90-тиот. Нема Од кесот. везе, брат. А, Uncharted е од PlayStation. Да, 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 Naughty Dog, да. Ексклузива. На лошо куче, на небрежното На, куче. стигнав до тројката. Деве. Не, тој И? Па дечкото многу спремен бе, брат. Гледам овака нешто се Нейтан влече, Дрейк. Бе? се тегне, рипа, Авионот, скока. колегата беше со авионот Да, да, или да. Да, и Вистината. не е онака као да кажеш и се измори човеков. Не, Не, бе, бе, брат. нема изморување. Спремен е, Куршуми тем, бе. летаат, бе, дечко. Не, Абе, бе. џабе, бе, брат. Индиана Многу Джонс, бе. спремен дечко, да. Абе, го гледавте новиот Индиана Джонс? Да. Филмот? Па, Не, не го гледав. Многу, многу непотребно долг беше. Океј, прича, Мет Микелсен беше добар, али некако не го нема тој шарм бе. Не знам дали ја пораснав или го нема тој шарм. 80 години има Харисон Форд. Да, малку малку бе, више нека го остави. Може и Да, бе, да, 80 да, години, не. брат. Има едно видео, не знам дали го имате видено. Харисон Форд нешто на снимање, нешто го мачкаат, едно друго скока. И вака застана, не може више. 80 Да, бе, да. години. Ама не, и Па такви нема. франшизи cash grab им прават само, може ново IP да направат. Зашто да не Мене пробаат, тоа, мислам. тоа ме нервира Ghostbusters, колку филмови ги направија. Кој е Добар ли беше овој Последно време. последниот? Не, тоа Не со знам, мразот, не сум Со Пол Рад беше така последниот? Да. Не, Не, ја знам, него чекај, не го тоа е, чекај, со Пол Рад претходно и имаше филм или не? Не, имаше старите, па со женските, Така? Да, да, после да, да. новие. Па сега, не, со дечко од Stranger Things. Да. Као претходно имаше филм или овој е тој што е прв со него? Ово е. Мислам дека овој. Не, дека, Не сум сигурен, не сум сигурен за Толку е Ghostbusters. лоша, брат, не сум. Да, да, не сум сигурен. Све ми е матно Ќе меморија. најдам сега, ќе ви кажам, може да си Знаеш што ме интересира? продолжиме Ајде. со мојот, кажи бе. Комикс МК дали е прв медиум за поп култура кај нас? Па не знам дали е прв. Гледај, што подразбираш под медиум? Тоа е многу интересно прашање, пошто реално ако станува збор Просто само не, за да, социјални мрежи, не е медиум. Тоа сега да кажам, социјални мрежи. Па Дали е прв кај нас нешто? Може би да, пошто мене искрено не ми текнува, ја уствари комикс го формирав само за да правам со некој муабет. Така. Така што чим сум немал во тоа време мене не ми текнува да се формира некој друг профил кој што ќе го прави тоа. И тоа беше поентата, баш од правење муабет, да си го направив Комикс МК и ми беше онака од мерак и не очекував дека после Комикс МК као бранд, еве ќе се појават и нови луѓе, ќе почнат да ми пишуваат, со вас ќе се запознаам. Така, така. Така ќе почнат луѓе настани да се прават. Мене за, како се, пред Pop Culture МК, како ми се викаше? Не знам, ја Стрипови гикови. Гикови, така ми се викаше профил. Инспирација од кај вас, од странство. Не. Ама сакам да кажам, причина зошто едноставно е почнато ова движење кај нас. Баш ми е мило, баш ми е мило. Мислам дека Комикс МК ми беа првата страна, да кажам, ајде, што ја заследив за врска со стрипчиња. Информации не за стрипчиња само. Воопшто, да. Да, да. За поп култура ми беше као и интересно да видам, знаеш, понекогаш ќе слушнеш, ама ќе нема да дослушнеш, да у Комикс МК баш си имаше као и рецензија си пишувавте Да, да, да. на времето и се. Знаеш што ми е мене, еве тоа што вика, мислам, баш ми е мило ептен што и јас на некој начин Комикс МК ви инспирирал, не го кажувам као јас, пошто Комикс МК не го гледам као јас, а од друга страна и што и вие инспирирате и сите други што се појавија да организираат и настани со секакви профили, се добредојдени, многу е здраво да има вакви надигрувања, да има луѓе кои што се трудат као вас, луѓе кои што прават подкасти, контент цело време генерираат, се шири културата. Чекај, и вие тоа е главната имавте поента. едно време за подкаст. Имавме, да, имавме, ама дое корона. Марио ви беше гостин. Ја бев прв гост, ја бев прв гост. Да. Тоа беше после ми искачење Spider-Man двојката на No Way, не, така се викаше? На Far From Home. Far From Home. Да, прв гост. Хейташе тоа филмот. Да. Да, не, ама да, го, ама нема везе што, не. Не е најдобриот Spider-Man филм, морам да ја раскажам причата. Кај нив у студио, не е студио тоа, добро бе, соба е, брат. Ова е пеколно време, пеколно време, пишти сонце. Да, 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 да. У еден момент само се гледа вака потење. И при крај ја не можам више издржам. Имаше тоалетна тука стаено напред, зима ја тоалетната. Ама знаеш како, у таа соба баш таму немавме ладење. Така. Али со тераса вечерно време викам, ај окей, нешто ќе дувка ветерче, ќе биде топ, ама не се трпеше. Али битно па и една соба, брат, напикани четворица. Да, да, многу е, многу е. Абе, вие со iPhone. По пет вака зборев, бејќи изгубив. Што тие со телефон почнавме да снимаме. Знам за тоа. Знаеш колку треба бидете срекни за ова све што Па ние сме срекни, брат. Ова е бомба, бомба. Да, поздрав до Радио Нов, до Пецо и до Кире. Банана Мен. Такозвани Ерик Банана Мен. Ние сме, значи, кога требаше тоа сум го зборел ја. Ние одамна имавме оваа идеја и искочи као конкурс од МОВ за подкасти, нешто ова она. И ми пиша, бе, да аплицираме. Аплицирај бе, му викам одма, не се мисли, аплицирај одма, ќе 100% ќе имаме емисија. Да, бе, да, да. Ама супер, викам, супер. Аплицирај и така ни искочи. Али мислам дека и вие можете да кажете едно нешто. Мора, и тоа е кај младиве, ја го гледам и сакам младиве што поише да бидат активни. Не само за овие работи. Да, дефинитивно. Да бидат активни, да се трудат, тоа е и пораката што треба сите да ја даеме. Пошто само така ќе одиме напред и посебно за културава што ја следиме и ние што ја пратиме, геймингов, сите овие работи, мислам дека супер работа завршуваме. И знаеш како, многу работи фалат и тие работи кои што фалат, според мене, треба да се водени од младите, бидејќи сепак за нив се промовира, они ги следат тие работи, сите општо, Да, буквално небитно дали е поп култура или нешто. Едноставно сметам дека треба маце поише спотлајт да се даде на млади, бидејќи сепак они се следните генерации. Маце овие стари да ги оставиме на страна, да ги оставиме како Нека се пензионираат, бе, мал. Зашо да го оставиш на страна сега? Таман Да, влезе така, подкастот, таман, на страна. Ајде, ќе добие Е, ајде. Он кога ќе добие трето дете ќе го смета за стар. Сакаш стар да кажеш дека е? Старче. На следна емисија еден бастум кога ќе се На следна, да, да. Така, вака ќе се Ќе пензионерски дом ќе рекламирате на следна емисија. Шо сум си сум си размислувал некад, а ако ми треба бастум да носам, Као на пингвин. Во бастумот мечки имам, брат. Да бе, па палење као на пингвин чадорине, палење од бастумот. Да, ма не, ова баш шатганче. Да излезе мечот од натре. Тоа сум си го размислил. И ако треба да носам басум, таков ќе го носам, брат. Тоа некој ќе тута, па ќе ти спободе. Ова е, бе, кој му го извам. Као сцена на Индиана Джонс, оној Да, да, да. Со сабјите прави арапот потези, овој доаѓа со пиштол, таа. Тоа, ама тоа го и имаше, чекај. Тоа, ама тој е од Старите, старите, стари. Сега па има, гледа за трейлерот, па имаше некоја фора со тоа и со пиштолот. Да, да. Мислам дека на возот беше нешто со фашисти. Да, ама више таа фора еднаш се Да, да, да. се прави. Абе, Марио, ти се ставил овде нешто, гледам за... Ја многу неактивен бев оваа недела Кај беше? врска со... На скијање. Скијање беше? Не бев на скијање, На бели бев на спортови. чифст воздух бев. Опа. У Златибор, топ си поминав. Да, си спофал. Супер, супер. Се гледа кај има пари. Пофалив бе, Се брате. гледа кој подкаст прави пари, бе, у Златибор. Така, Од пет така, епизоди, така, виж ти. Златибор, па чекај, е. Знаеш, ево, кога збориме више На Хавајските острови, мадам. Мадам. Кога збориме Не, више си за ставил млади? нешто овде, гледам Prime Video со овој, кажи го бе, као со Мистер Бист, што е работа? Е, па сега тоа сакам да кажам, кога збориме више за млади што треба да креираат работи, Prime Video или Amazon Prime му нуди на Мистер Бист 100 милиончиња да прави серија. Да, бе, Што прва епизода би била на YouTube и ова ќе се биде на стриминг. Многу е јако фактот што до пред не знам колку, можеби помалку од 10 години, YouTube почна да ги прави на познативе на PewDiePie и такви работи, да им прави серии, ама се исподесија работи и не им ги прават. Ама сега кога го има Сакаш да кажеш ќе има и сега со YouTube некоја конкуренција и може ќе се смени Па ја мислам начинот, дека моделот? да, бидејќи сега има некој тренд на YouTube, многу познати, односно постари јутубери што работат се откажуваат, ама онака скроз. И мислам дека ова им е чекорот напред, кога ќе одат на сериозен Ама стриминг. На као сериозен ќе се плаќа серијава, има некој, мислам, ќе subscription, ќе има некој Subscription сервис, и Да. како обична серија ќе се биде. Не знаеме што ќе биде, знаеме дека само ќе биде нешто у стилот Чекај, на Prime Mr. Video Beast. ќе биде? Да, на Amazon. Не, дека за Може. YouTube спомна, затоа ме збуни. Не, нема веза. Првата А епизода, што има? Аха, за првата. првата Ќе биде епизода на ќе се YouTube. објави на YouTube, ќе Да, биде да. нешто спектакуларно, а после на Prime ќе биде. На Prime? Да. Па Prime реално газат со серии Газат, газат. последно На пример, време. еве сега Prime го имаат и Invincible, Да, беше да, на Prime и Boys. И The Boys. Boys, Boys, Lord of Boys. the Gen Rings. V. Аха. И Што? Gen V, тој Gen V. А, Gen Gen V, V, да. да, спин-офот на The Boys. Кога излезе бе првата сезона за Invincible? Која година? Да. Пошто мене ми се чини дека долго многу време одамна. беше, Да, долго да, време. тоа, одамна Мислам беше. дека 2 години има, 2000, чекај да провериме баш. Толку легендарна серија, анимирана, и уште се чека втора сезона, но официјално искача у март месец. Мене искрено Invincible, не знам дали знаете од Стрипови, имате читано нешто прочепкано? Ја малце. Малку. Многу се добри, многу се добри. Ја ги немам сите прочитано, имам прочепкано, пошто сакам серијава да си ја уживам онака full experience, али предобро е. Значи, што све се спрема, Серијава ја гледав ја првата сезона. Знаеш што проблем го имав и со оваа серија и со чекај, прва сезона е и со 2021, извини. Тоа е Ој, тоа е Уф, 3 додамна, бе, години, бе. Да, да, да. Со оваа серијата беше топ. Не викам не, значи одлична беше. И со Sandman ми се деси исто. Ти се свиѓаше Sandman? Не, ако не ме купија од прва како што ме купи One Piece, што ја изгледав конечно, да ти Ај, кажам. објаснете ми One Piece како толку испадна окей, добра. Значи како Не испадна? знам, Е, не не, знам. Марио ќе каже, пошто Марио ги чита, ми текнува сме Да, правеле да. муабет и мангите Види, и се. И на жена, знаеш што е најјакото, што и на жена ми се свиѓа, жена врска нема со манги, со стрипови, со такви ствари. А па добро. А, аха, па да бе, да, па нема везе ме бе. разбираш? Па затоа е направена фактички да ги Ама се упознае. многу е, серијата е предобра, човече. Да, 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 да. Ја чекав онака као завршив со осма, викам, дај бе уште има ли, дај уште сакам. Според мене, мислам дека фактот зошто испадна стварно добро, мене како хардкор фанатик, ми се свиѓа е фактот што креаторот на One Piece, Ичиро Ода, решил дека 100 пати му е нудено и пари и све од студио да прави One Piece играна серија, но и он сам рече дека стварно ги нашол луѓето кои што би ја направиле серијата да биде добра. Тоа ме чуди како Netflix го нашол. Е, па, Не ми е јасно И тоа. вчера или завчера искача трејлер за Аватар The Last Airbender и тоа беше лошо, брат. Да, да. Мене лично ми е Добро, многу. Не, гледај, мене- Аватар и претходно покушавале да го Добро, за тоа не стават на сега Не, гледај. збориме. лайв екшн. Мене не ми изгледа толку лошо, ама мислам дека глумата може за детето што глуми Енг, малце ми е, скептичен сум, пошто се гледа дека на одредени сцени, Да, да, дури да. у трејлерот е збунет некако. Само сакав да истражам, не истражив за тоа, зошто се сите азици? Зошто? Да. Дека е Netflix. Па не, па accurately треба да се, нели, азици според цртанот, не е аниме, добра, американска продукција. Ама треба да се, така се представени. Не, пошто знаеш како у цртанот не личат толку многу Asian Asian. И ова ме зачуди малце, ама Да, не, Зуко личи највеќе Asian, Да, цела негова дефинитивно. фамилија и Fire Lordот сите, али да, интересно обзервација, не размислив на тоа, гледаш, баш. А, што сакам да ти кажам, и кастингот у One Piece е многу добар, брат. На А, не почеток многу не ми се свиѓаше, ама Чекај, што мислиш за One Piece ти уствари? Ми се свиѓа. Ти се свиѓа? Да, ми Добро, се свиѓа. тоа Ја ја само. гледав на аеродром кога идев на кај Литванија. Изгледав две епизоди и викам, чекај бе, маце, ова нема шанси да е One Piece Netflix, Да, ова е да, да. добро. Приказната е, таа е приказната, раскажана е на малце другшен начин. Колку чаптери има фацено отприлика? Па, Ја колку што знам, 100-че. 100, така? да, првите да, 100, тоа што е од почеток до Не се секирај, ти има уште 1500. 1000 Уште 1000, Уште, точно. да. Да, ќе има да. А кога најавија втора сезона? Мислам дека уште одма дала грин. Да, да, Скача, да. а Мислам кога дека уште ќе одма. А, ја снимаат сега, може. Па ова многу време се снимаше, така да ќе чекаме доста. Добар продукциски дизајн, Не, бе, имаш и добра е, бродот и све, и топ е и- костуми. Да, да, И да. од као се викаше негативецот оној као као Змија. Ајкула. Ајкулата? Ајкула што беше, да. Арлонг се вика. Е. Но, И тоа беше да, добро. Да, да, колку бе, брат, страв ме фаќаше, викам, Да, да, да. кога ќе се А и појави, глумата баш му е, баш е онака страв и Знаеш трепет, како, не човече. се исплашиле да ја направат не кринж серијата, туку не се исплашиле од вистинските елементи Така, у да. аниме и у така Е, тоа е нешто што ми сили се ствари допадна. има, ти Да, текнува? Тоа е тоа што ми се допадна, што малце фатија онака рута, ептен да е хардкор пиратски, Да, да е Pirates of the Caribbean квалитет на пирати, дека не е, не знам, клоун со црвен нос, туку е клоун, Клоун со црвен нос е, брат. Ама сега ти кажа шминка, размачкана. Да, да, Клоун со црвен нос, Ама и стил на она- Џокер, као да ви И кажам. тоа сакам да ти кажам. Шминка размачкана на, не на Джеред Лето, на добриот Џокер, како се Да, вика? бе, да, Жоакин тој Феникс. што го кажа, Не, Джеред Лето. Хит Леджер. Хит Леджер, ле. Баш онака шминка размачкана, бе. Не, бе, то беше и ме зачуди тој со многу е јак, брат, со што се распаѓа на сите страни, што се Е, па за тој. Да, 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 тој, а чекај. Клоунот. Носот му е екшери, носот му е таков, му е Да, топчест? да, да, да. Или, аха, Да, топчест му е добро, носот. добро, готово. Ма чекај, носот му е топчесто анимето. Сега ќе кажеш. У вистински живот. Не, бе, не, не у вистински Не, не, живот. Немој дека дури ја на јадење ќе ме Не, барале, а? Немој. Не, у Барале актер со живот. Не, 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 го знам актерот, го знам, затоа ме збунивте. А кој е актерот? А, не знам како се вика, ама Ствари, не. фраерче. Шо сакав друго да опфатим? Марио, ти си ставал нешто овде за Селена Гомес, брат. Не, ти тоа си го стави. Ја го, Ти шо го стави, бе? Значи, сега ќе провериме кој го има ставено, ова ти 100% си. Марио, Марио, ти, Ти си брат, Марио. ништо немав ставено јас. Не, не знам што е ова. Чекај, Нема везе, Селена Гомес. Сиквел ќе прават на Polar Express. Polar Express, ја ни кецот го немам гледано. Абе, валјда не се слуша џвакање у микрофона. А нека се слуша, гајле ти. Нека се слуша. Да, абе, па не за џабе сме дебели гикови, да. Ја треба да се здебелам таман. Да, Така, да е, станам. па, Е, брат, имаш. доаѓа ни почесто на гости и таман. Добро, како се вика, сиквел. Не ја гледам потребата, ама живеем за у што ера. тоа збори? За Polar Express. Аха. Ја не гледам потреба, искрено. Ама едноставно сме у таков тренд која мора да се направи Не сиквел. знам зашто прават се на се сиквел, приквел, зашто не направат бе нешто Па сега ново, изгледа бе? Малиов ќе биде кондукторот. И ќе има нови деца. Он ќе наплаќа 100%, не, карти, 100% а? такво нешто ќе биде. Ќе каже, е, деца, деца, ја кога бев Ова за цела недела прегледувате, така? Да, бе, се фаќаме некои интересни теми. За цела, уствари ова ќе биде за две недели, дека ми да, уствари со Абе, за месец дена, бе. За цела година. Е, и така епизода цела година. На пола година, на пола година правење една емисија. Две емисии годишно. Има да чека, знаеш како? 6 сати ќе збориш. Техничаре, више. Седмиот сат куцна, ајде. Ајде, бе, дечки, треба дома да идеме, да. 12 сати. Ремеди, ова е изрешено, беше фолс информација. Фолс е? Да. Па шо не си го тргнал, да? Па тргнал. Ова, значи, на женава и симнувам капа, брат. Ова беше Стифлерс мам? На Стифлерс мам, брат. А, да, па кој не и симнува капа? Значи, женава глуми, почна да... Софи? Дженифер Колајд. Колајд, да. Колајдж. Женава почна да глуми во такви бе нискобуџетни, да кажам, комедии. И ги прави. И од таму се прослави, женава сега беше номинирана за Златен глобус, така? Да, бе, да. Значи се издигна, се издигна ептен, алал да е, и ќе глуми у филм за Майнкрафт. За Майнкрафт. Како може да се направи филм за Майнкрафт? Значи, Майнкрафт е 8-бит игра. Ама у филмот се она, Джейсон Момоа, Джек Блек, Ема Майерс. Да, не ќе даваат гласови, бе, брат. Не. Игран. Нема, абе, игран лайв екшн е, ја за сега е... Не ми се веруваше, ја барав новоста по три пати да прочитам дали е стварно лайв екшн. Не ми се веруваше. Ма како бе може да не ќе им ставаат. Абе, Джейсон Момоа ќе го игра Стив, бе, брат. А Стив е? Да. Ќе копа. Стив, неам јас играно. Знаеш што може да биде? Цел свет да изгледа како Майнкрафт, брик, нешто слично, и тие физики да ги функционираат у филмот, само оние да бидат нормални луѓе, да, и тие потези да ги имаат. И текно нешто да биде у тој стил. Или да се трепнат у тој свет. Ја така, или да така влезат па некако у овој свет за да го како Џуманџи, нешто тој стил? Па да, така нешто. Не знам, не знам, ама пошто ако се сеќам, овие што беа Telltale Games направија Minecraft игри и мислам дека од нив после мислам некој филмче. Беше анимирано нормално, но не знам лайв екшенов како ќе испадне. На пример со анимирани филмови како Супер Марио, видовме тоа сакам да го спомнам јас сега. Видовме дека е онака лудница добра. Ама друго е Супер Марио, брат, тоа е 8-бит е играта. Коцки си у играта, е, па сега. Абе ти така е. Марио па е смут. Пушти RTX да видиш дали ќе се коцки. Све е смут, брат. Мене Марио ми се свиѓаше. Марио беше супер филм. Мислам, многу луѓе збореа катастрофа, демек, straightforward story, тоа е тоа, и као демек Princess Peach дели ја направија и она да биде малце кул у филмот. Мене чудно ми е што за песна што не ја номинира за Оскар, а ги номинира за музика, Джек Блек ги номинира Кен на Барби песни две има номинирани за Оскар. Абе, чекај, ај што ќе кажете за Барби? За Барби што ќе кажете? Многу го коментира филмот. А? Го мразиш? Не бе, брат, не знам, као неам ја мислење за Барби дека не, ја очекував баш да биде таков филм дека се работи за Барби, брат. Брат, ја не викам дека е филмот куј знае колку добар или нешто, ама искрено мене ми ги надмина очекувањата. Ја не очекував, не кажувам дека е сега филмот куј знае што, мене ми е, да речеме, левел Опенхајмер. Филм, да си го да, пуштиш. Ама очекував подосаден да биде. Очекував подосаден да биде. Знаеш што, сгрешив јас. Го гледав сега у брзо време, додека ги слушнав и критиките и све, јас знаев дека филмот не е до толку лош. Да бе, не, абе не е лош филмот, значи тоа многу луѓе зборат феминизам, демек премногу се ама не. Ој, ој. А, ој, тука е ој. Не, глеј, разбирам која е форсирана таква работа или некој, значи да речеме политички правци, небитно, тоа сите знаеме дека е лошо. Ама у случајов Барби беше баш онака Барби, предобар баланс. Како? Кен иде у вистинскиот свет, сваќа дека мажите светот го водат, се враќа и ги учи на тоа и Барби доаѓа и мора нели да го врати и Барби светот, што мене ми беше онака баш кул, ептен интересна Ама и прича, не знам, едноставна и плюс што пеа, тоа беше интересно. Барби, брат, ама Барби е како, не знам што, Барби е, значи жени се Барби. Да, бе, да. Не знам што очекуваат луѓе. Што очекуваат луѓе, реално, брат. Барби е, брат, свати го дека е Барби, Барби е, да. Да не се сватиме погрешно, сите ќе сватат дека ја го мразам филмот, не го мразам. Не бе, не, значи, сакам да кажам, режисерката на филмот што е Грета Гервиг, она е феминист кој што прави филмови жените да ги издигува. Да. Но мене лично ми се допаѓа фактот што се направи Барби филм, бидејќи е пример за Барби филм. Барби. Гле, феминизмот е убава работа, меѓутоа у други правци се носи, се форсира. Да, кај незе не е толку што е добро. Ама има правци кај што сме ги гледале, Да, кај што така де, стварно така, е така, така, претерано. така. Густаво сака да прави спин-оф за Breaking Bad. Нека прави, бе, зашо да? Па заслужува ликов за Актериште. Да, Актериште. да. Ликов не да заслужува спин-оф серија, чим на Better Call, чим на Сол му дадоа Да, серија, шест не па на сезони. него што Изгази Better Call, да. што според мене требаше за него да има серија, не за Сол. Да, за Сол. Сол и Бибер. Да, Сол и Бибер. Squid Game 2, Season 2 би било годинава. Па добро. Да, Реално. Да. Реално Ја чекавме. не гледам втора сезона поента, ама Да. Па ќе видиме шо ќе биде вторава сезона. Абе, го знам за Марио дека не го гледаше. Ти го гледаше тоа шоуто на Реалити шоуто, тоа Да. сега ќе кажам. Гледав, бе, како не го гледав. Го гледаше? А, ја двете ги гледав. Тоа што е направено со азици, што е све со спортисти, небитно, и тоа што викаат рандом луѓе. Тоа со спортисти, мислам, не се викаше Squid Game. А не, тоа беше друго, друга тоа беше серија беше. The Hunt, нешто Hunt. Да. Не, Ова да. баш се вика Squid Game. Squid Не, не, Game The знам. Challenge нешто или така. Да. Ја гледам многу поише иднина у тоа и пари да прават поише од тоа него ли од втора сезона, искрено. Да, да, како. Мислам, не ќе направат пари од втора Абе, сезона, ама нема кај да идат. Само што заврши као првата, ја најавија втората, значи Да, да, они одма после тоа. имале А може и идеја грешка као сме, знаеш, може Да, они чим одма ја најавија втора, они имале идеја као би се Да, да, да. движела и на кај втора сезона. Е, ова ми се направи многу кеф што видов дека глумецов на Булзај од Се враќа. Daredevil. Да, да. Значи, како го скратија на најинтересното, ја скратија серијата. Стра! Да, Таман кога требаше Булзај да се појави у пуно светло, да, да. кажа, ја откажуваме. А Daredevil. Ама мило ми е што и Marvel сватија дека Marvel Studios и Кевин Фајджи дека сватија дека треба да направат брутална, крвава, баш онаква Daredevil серија која што Да. доликува као Netflix сериите. Пошто Таква ќе биде? Да, да, првото, не тој знам дали стил ќе знаеш, биде. првото сценарио кое што е пишувано за Born Again е тотално искинато, значи почнаа да снимаат и на 10 дена снимање го скина, рекоа не одиме со ова сценарио, бидејќи серијава е катастрофа, буквално Daredevil у деветта епизода костумот го ставал, до 20-та епизода Па чекај, бе, ништо тоа не се дешавало. Значи, тоа го гледавме ние на Daredevil на Netflix. Он првата сезона немаше он костим. Не, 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 да, да, он си имаше друг Па костим ја првата сезона, он, мислам, не гледам ја црниот. причина, па убо што го искинале, тоа, Значи тоа, го тоа ми е скинале и сега тотално нова сезона прават. Убо што го искинале. Па стварно што више, ама треба е Ама баш едноставно кинење, тоа е. Да. Треба да продолжат од каде што завршија. Е, не знам дали баш така ќе биде, може не, софт рибут да биде. А, Born Again си го гледал, си го читал стрипот. Да не ќе биде по тоа нешто Па, тој стил. најверојатно. Многу е јак. Малце ќе ја сменат причата, као Да. Марвел што прават. Ама многу е добар. Да, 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 да. Сигурно колку Стрипот е епизоди ќе има тоа? Е, не знам. Најавија, мислам, 24, ама Многу е тоа, Затоа бе. прашам, ама знам мислам дека помалце ќе има. 13, мислам, рекоа ќе се Абе, држат као на Netflix. нека има шемата. 24, ама нека траат по 30, по пола сат, бе, брат. Многу е. Ја не можам, значи, веруј ми, не можам ја сега да седнам и да гледам и Да, бе, да, да. ради тоа изгледа и немам многу серии гледано. Сат време и епизода. Така, така. Ме изморува, брат. Прашав колку се, пошто знам нешто почна 18, па 24, па 13, цело време се менуваат, али Мене за Мандо многу ми легна убаво дека беа пола сат, бе, флемам, Мандо, разбивам, ама, гле, тепам и и мене чао, тоа, ама пријатно. некаде ми е малце. Не можам неделно да гледам една епизода 30 минути Е, па не ги и гледам да ја заврши неделно, на нешто ти текно и Си ги после собира, брат, за зимница. Е, Ја, така е да, паметно, да. ама па спойлери ќе закачиш. Ти текно, еве, ја, пример, Комикс МК треба да постираш, Марио исто треба да постира и закачуваш одма спойлерче. Вртам, озбилно Е, па тоа. да. Кога ќе видам дека Или хештег на Твитер, на X, ако користиш, или на било што, дека сте пишале као мјутнеш нешто као за што сакам да врти, да, нема, нема. Одма так, така правам и така и ми успела. А обично јас со спойлери правам кога ќе постира Марвел или сликата, ако ја ставиш пример се појавил, да, рецимо за Бетмен во ќе го јадеш ептен, да. Се појавил Бетмен гол некој и да го ставиш, брат, данк на слика и нормално сега ќе ја видам ја сликата и ќе знам. Ќе фатиме Оскари, моца? Оскари да. Ајде. Ајде, од најјакото, од Best Picture? Номинации, не бе, брат. Па дај најјаките што се или по ред. Да, бе, да. По ред бе, ќе идеме што без ова ме зачуди што и Барби е овде, тоест не ме зачуди. Јас знам, ако ви се верува, знаев дека баш муабетот го правевме дека Барби ќе биде номиниран за најдобар филм. Па да бе, брат, па зашто да не? Пошто најбољи ги има American Fiction, да, овие треба да ги гледам, многу филмови имам за гледање. Овие сите сакам да ги гледам. Moon. Чекај да само да отворам листата. А го сега знам, ама само да отворам за да се гледаме ние на Rotten Tomatoes. Да. Па тие ги начекав први. Не, се сите се исти. И ми се гледа дека Маестро, као Маестро е филмиште, Опенхајмер филмиште. Ја, ако ви се верува, само Барби го имам гледано. Killers of the Flower Moon го гледавте? Ја го гледав, да, и ми се свиѓа баш онака Скорсезе прича. Многу луѓе нема ме сакаат што ќе го кажам ова, ама не можам да му седам 3,5 сати на Скорсезе филми да го гледам сериозно, значи стварно не можам. Не отидов у кино баш ради тоа. Тешко е, тешко е. Пошто раскажува онака длабоки, тешки приказни што реално и ја лично преферирам подолгите да ги гледам дома, кога да можам да си направам пауза, да отидам до ВЦ или нешто. Абе, ја Irishman у три дена го гледам, што се вика. Исто. Значи, исто не можам на Скорсезе да ги гледам у кино, ама убав филм кој што раскажува добра приказна со Native Americans и такви работи. Да. Кој го имаме Кој мисли дека ќе земе Best Picture? Па ја мислам Барби. Така, Мислиш фиксно, Барби. Фиксно Барби. Знаете дека има Еј, абе, дај бе да се клади. Кажав дека Не, ја мислам нема шанси. Дека Барби ќе земе, жими се ако Ја имам некој поверување дека би земал. Нека Ама не знам пишат у зашто. коментар у која кладилница можеш да се кладиш на Оскари, ќе идам за А овој Барби. American Fiction, тој мислам дека само го немам гледано, добар е. Не знам, не знам кој е. Баш сега сакам да го проверам. Абе, глеј, Опенхајмер као Опенхајмер има шанси да земе. Бе, ја мислам дека Killers of the Flower Moon или Oppenheimer. Има шанси Killers of the Flower Moon. Маестро. А и Маестро, да, па меѓу тие три сум јас. Маестро, јас сум за Маестро. Или Опенхајмер. Тие три мислам дека имаат најголема шанса, Да. а сега кој ќе земе? Без најдобра глумица, мислам дека е Ема Стоун. Каде Да, е, да. Како се вика, Барби? Poor Things. Е, каде? Ајде. Дека е Барби? Маргот Роби? Да, кај е Маргот Роби? Кај е? Може да и требале да ја номинираат. Треба да ја номинира. Значи, зашто Рајан Гослинг, а она има исто толку добро изглуми као него и имаше исто толку добро. Ја истото со Марио го зборевме за Голден Глоб, ја не ја видов Last of Us као најдобра серија, као најдобрите тие што се неколку за најдобра глумец, за најдобра глумица. Да. Last of Us ја нема, реално Last of Us беше серииште. Серииште беше, серииште беше. Дури човек што ги има играно игрите и голем фан, Да. со мерак ја гледав. Значи, мислам дека работата е што можат само по пет номинации. Не, и тоа што, да, нема, тоа да. Не можеш да ја ставиш Марго Роби, а Барби ја номинираш за најдобар филм, а Тоа е многу глупо. Марго Роби не можеш да ја ставиш. Која е Анет Бенгинг со филмот Њад? Па њад, бе, брат, као не Њад. знаеш, њад. Њад, чекај да ја видам таа, што е таа њад? Њад. Гле, имаш изјава вчера Рајан Гослинг, не знам дали прочитавте. Што беше? Као Тоа? смисла Не ја знам, брат, ова ни њад филмот не го знам, ни неа не ја знам, брат. Њад. Њад. Па њад се вика, озбилно. Чекај да видим, што е овој филм, бе? А, Што беше изјавата? Изјавата му беше дека, океј, за благодарен што има номинацијата и све тоа, меѓутоа без Маргот Роби филмот не може да биде тоа што е и као кажува, Па така и е. По лајт им името кажува е. Зашто не сте ја номинирани, као она е Барби, она е Она, ама Сега она, ја, филмот гледа, ја реално кога кажа дека ќе прават Барби филм и кога кажа дека она ќе биде као главна улога, кажав, тоа е тоа. Да, бе, да, Она да, баш е да. Барби, човече. Да. Најбољ актер, Силиан Марфи. Да, он ќе земе, ама и добри конкуренција има. Јас сум меѓу Актер? Да. Да. Меѓу Марфи и Бредли Купер. И Бредли Купер е актери. Мислам, у Маестро одлично изглуми. Ма не за у Килиан Марфи фиксно зима. Да, мислам, ќе земе 100%. 100 за, мислам, он, Бредли нема. Купер е стварно добар и он беше номиниран и за supporting, ако не се лажам. Да, да, да. Не, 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 сега, не на овие Оскари. Аха. Он беше, чекај, не беше за оној со Леди Да, да, со Леди Гага. Како се викаше тој филм? A Star is Born, A Star is Born. Не, не. Мислам дека беше, да. А стварно добар беше, ја. Добро филмче беше. Да, ја мислев дека ќе биде некоја сапуница глупа и го изгледав онака интересен беше. Знаете дека овој Star is Born е римејк на некој си така? Не, 11-ти, 12-ти римејк. Што збориш? Има стари, се не се вика Star is Born. Да, да, да. Има три-четири што се Star is Born и од, не знам, од 40 години се прави римејк. Така што ја мислам Килиан Мрфи нема што да се збори овде. 100%, 100%. Најдобра актерка во Ема Стоун. Споредна. А, споредна улога? Не, да, с Емили Блант. А, па не знам дали. Или пак ој њат ќе го Гле, Америка Ферера е номинирана за Барби. Маргот Роби не. Ај, ај, ама не. Ај, а замисли да ја стаја у supporting role Маргот Роби. Ај, Барби името го Така, а Кен да го стаеле у leading. Кен си е уле. Не знам кој ќе освои за supporting actress. Емили Блант, бе, според филм, ај ќе видиме, не знам, ај. Најбољ актер у Е, овде, брат, овде има многу, реално, значи, какви глумци, човече. Според мене, јас мислам дека Роберт Дауни Джуниор е стаен само за да го земе Оскарот. Фиксно, да, фиксно, фиксно. Да, јас да, мислам дека само заради тоа е стаен. Да. Он го зима овде, сигурно. Најбољ режисер. Режисер? Скорсезе. Скорсезе или Нолан? Па, не знам, па, кој друг? Не, добро, ја И ова е тешка комбинација. Јас сум за Јоргос, бе, брат. За Јоргос? Јоргос, дека иде живот. Јоргос Лантимос, poor things. Е, анимиран. Е, овде, брат. Е. Има многу. Јас сум да земе Спајдермен, сакам да земе Спајдермен. The Boy and the Треба да земе Спајдермен, ама и другиве не, не, овој ќе земе, кажи го. Ова е со детето. Да, The Boy and the Heron, аниме филмот. Тој не, не, што беше тој, аниме или на Netflix беше? Аниме, аниме која? Па не знам на која платформа. Не знам, знам дека е аниме, а која платформа е, појма немам. А, он зема Golden Globe. Да. Мене искрено мислам, окей, ама Спајдермен. А, не, чека, ово е на Студио Џибли што него да, ни на Гибли. Што него ни промовираа ни ништо. А, не, не, а у дабот има многу добри актери. У дабот има Флоренс Пак е уште некој има. Не, не, само ти кажам, овој беше филмот што не пуштија ни трейлер, ни ништо, и само го пуштија да, у кино. Го пуштија, да, бидејќи стварно се големи, Студио Џибли. Да, да, да. И сега само едноставно си го пуштија и филмот им згази онака. Не знам, ја Али па мислам дека Златен глобус зема овој со дете, а Оскар дека. Чекај, му дадоа ли на Спајдермен на првиот Не. Оскар? Не. Јок. Да, бе, зема. Ај, пиши, зема, зема. Најбољи? Да, да, да. И за и Into the Spider-Verse. Да, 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 зема, зема, зема. Е, па, Ај, пиши за само да видам сигурен. А иначе, Across the Spider-Verse, многу, многу по-креативен филм, многу добра прича, според мене. Мислам, окей, сега пак ќе кажеш, чекај, чекај, Spider-Man фан. Across the Spider-Verse или Не, не, споредба, The Boy and the Heron беше Аха, мастерпис, окей. Има 2019 земен Оскар. Best Animated. Така, да, има, има, има. Е, па, на The Boy ќе Али, Across the Spider-Verse имаше четири различни стила на анимација. Across the Spider-Verse Инспирирани од индиски стрипови. Уф, од панк постери. Ќе се дојам вечер дома, ќе си го пуштам, Ама брат. буквално. Многу ми се Чекај, ова е, Заслужува да земе најдобра награда. Да, да. Part 1 е као ќе има Part 2. Три. Три ќе Три ќе има. Да, ова е Part 2. Чекај, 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 чекај. Да, да, ги најавија Part 1 и Part 2, ама ова е само еден. Ова е па Part 2 ќе има. Beyond the Spider-Verse ќе се вика третиот. Аха. Beyond. Гледање. Да, да, тоа ќе биде. Ја првиот, Into the Spider-Verse, мислам да го гледам, имам гледано преку 15 пати. Ама јас со онака ми е мерак да го гледам. бидејќи се не се разбирам толку многу, ама секоја сцена е праена сцена, да, бе, сцена, сцена, го да, зборевме ова, не знам, баш и имавте и позвие стајно за колку требало да се направи една секунда. Тоа беше за у новиот филм, актуелно беше Спајдер-панков. Да. Е праено, да, не знам, над 90 панк постери, е праен, не знам, дали 3 или 4 години, ќе ти излажам. Тоа може да си проверат и сите што не слушаат, што не гледаат. Значи, праен детално, ја не знам, го гледавте филмот, така? Да, да, да. Како беше изведен Спајдер-панкот, мене ми беше тоа. И следниот филм ќе одат кај него у свет, у Лондон, тоа време. Кај што ќе биде баш она. Не бе, значи, знаеш шо ми се направи кеф, што некако си фатија со, ама и Нинџа Желки што е новиот Mutant Не ми се свиѓаше ич. Ич не ми се свиѓаше. У тој стил е. Сличен е, сличен, така, стил е, да, да. А, тебе не ти се свиѓаше, син ми што е 3 години, не, него му е топ. Спаѓа, у не се спаѓа. Не, него му е топ. Него му е топ. Тоа едно комбе тулкаво вака, му викам, да, леле, викам, да, колку сакав ја како мал да го имам комбето. Ама гледај, вие сте и гледале ко мали што ни ги дава. Ја ги гледав, чекај, кој? Оправдано присутни. 2003-та? Так. Ја, 2003-та. Така, така, така. Ја ги гледав 86-та, брат. А, постарите, да, да, да. Ќе ме избања, ќе ме завитка у ќебе, ќе ме стави. Толку е стар, е. Еве ти, дан, гледај Нинџа Желки. Не, ама тие се, значи, легендарни. Да, добри се, добри. А тие ги симнав јас со оправдано присутни што ги ставивте на страна. Ги симнав, брат, сега треба и на телефон да ги симнам, ама сега пичко. Ама многу поозбилен стил. Да, Шредер е. Да, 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 да. Добро, ај остави го Шредер. Многу се Нинџа Желкиве се сериозни, причите им се во филмот, така, беше све многу базирано на комедија. Сплинтер го искасапиле у филмот. Сплинтер е лом. Значи не знаеше да се тепа, доаѓа, зима, еј, сега ќе ми текне како се тепа. И пола филм него го, мене Сплинтер порано кога ги гледав цртањите ми беше нешто мистично. Сенсеј, бе, непроучено, нешто. Сенсеј, бе, да, бе, да, да, да. Класичен сенсеј, значи, не, никој не може да го победи, ти текнува. Доаѓа и те учи со мудри мисли, те учи како да се бе, бориш. Да, да. И Желки ги направиле деца, ај тинејџери, се разбирам. Ќе видиме Чекај, Сет Роген беше режисер на овој? Да, бе. Продусер? Да, као не, не, као не, мислам дека не беше режисер. Мислам, не, за продусер беше, да. Ама. А он беше и улогава на ова, на Били Бибоп или Да, да. Еј, како ти се свиѓа тие двајцата у цртано? Абе, окей се, добри бе. Не можеш ти кај нив, но знаеш кај не ми се свиѓа, у кој Нинџа Желки не ми се свиѓа тие. Не у филмот. Добри бе у филмот. У Ај, батали, ајде. Е, па, најубави беа у тој 86-та, кога со начарчињата, брат, виолетови. Да, бе, да, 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 ама добри беа и у цртано беа окей. Муабетот ми беше ќе видим у вториот дел се од филмот, ка у вториот дел, да, ќе има и втор дел од филмот. Со Шредер као ќе Да, бе, да, да, ама не ми дава надеж. Секачот. Не ми дава надеж. Не ми да, не знам, го прочитав се Last Ronin. Ја, да, бе, ја играта ја чекам, знаеш како ја чекам. Да, бе, AAA наслов, ја едвај чекам. Кој студио ја прави играта? Го кажа, го кажа, ама ај. Не, не, јас све имам објавено, ама морам да ви признам информациите. Не бе, да бе, брат, не можам. Нормално бе, ние ја ќе напишам нешто, брат, па се Ама не ми текна, обично ќе знам. Сакал да кажам. Black Forest Games, Black Forest Games се Да, да, да. Кои ги имаат, бе, не, они кои игри имаат тие? Destroy All Humans, таа е добра игра. Fate of Silence. Добро, имаат релативно познати игри. Три игри направено. Они се дистрибјуторс или они ја девелопаат игри? Девелопаат. А издавачи не знам кои се. Зашто, бе? Едвај чекам. Едвај. Што ми беше муабетот? Еве го, бе, еве го, еве го. Знаете за што зборам? Види. Да. Чекај да го видам, морам да. Значи, нема, брат. Last Ronin е и имам уште милион да, да. ствари што можат да му се стават на него. Чекај да не испадне, е, вака. Капулјачата? Капулјачата. Да, предобро, предобро. Многу јако. Last Ronin ми е најболи, еден од најдобрите. А сиквелот го читавте? Не. Lost Days? Не. Но да го земете, мислам дека у Бункер, да, ја у Бункер го купив, мислам дека уште го имаат. Треба да идам до Бункер. Поздрав. Ајде да не спойлам што ќе биде, ама иднината. Малце во иднина на франшизава Желки ќе има. им споилна. Па нема везе, тие шо ги Да, бе, да, знаат, шо ги читаат на Нема везе, крај на Last Ronin, ќерка и на April, као Да, да, да. Леле, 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 и Нема везе, крајот нема кажа, везе. леле. Не, бе, може да се кажува. Ајде, окей? Нека се кажува, ќе си кажува. Не, да, спойлер warning им даевме, ја обично така правам, пошто Ти, брат, си кажа спойлер warning, Да, нема ама везе. овој Не, бе, не. Таман работа што ќе го прочитаат, пак ќе биде Абе, интересно. отвори, брат, ти на првата страна. Да, бе, така е, така е, На првиот кавер ќе видиш дека се други жилки, да. Како и да е, најбољи интернационален филм. А, ој, ја појма немам, брат. Кај се наши, бе? И ние имаме филмови година. Те дуа, едно друго. Нема, брат. Нема, за кај не. Не, бе, не, имаше Треба да има многу повеќе. Годинава ептен филмови имаве, македонски Имавме, да. филмови. Да, па затоа И со Сашко Коцев комедијава што беше во нешто Да, ама словашка. таа е словенечка, продукција мислам. словен. Да, да, ама да, наши да, актери да. се претежно. Абе, и имаше, бе, и овој, како се викаше, Милчо Манчевски? Чекај, од него кој му Кајмак. беше последен филм? Кајмак, годинава беше Кајмак? Еј, Не не беше. знам дали беше година. Не, постар е Кајмак. Мислам дека е 23-та. Да, уствари мора да е 22-та, мислам дека е Кајмак. Не, муабетот ми беше, ама кај нас Имаше и со, исто со Сашко Коцев, М филмот. М, М. да, М. Го гледав. Тој е на Вардан. 2022. На Вардан е, добро филмче. За Кајмак. Као за наши стандарди, искрено окей филмче. Прочитав А го неколку гледавте рецензии. ли Лена и Владимир? Еј, тоа е. Не. Тој ја Ја знам имав кој е. муабет да чест да правам муабет со режисерот. Ја не знаев дека е режисерот он. Низ мало. Ти што му викаш, абе, ти ли ќе ми кажеш Не, бе, као да Животот снимам? филмови, право. Не, Абе, бе, ти ли си нашол клошар еден да ми кажеш? Низ мало на лудашки као син ми со, Да, да, да. со син му си игра. И нешто муабет еден Шо, ден, бре, подкаст? два дена, три дена и еднаш нешто додека спиеше син ми, си земав стрип да читам и нешто муабет, ти стрипо или читаш, а, у, джабу, да ти викам, ја шо, филмови, па бро. режисер сум, вика. Опа. Викам, Шо да, бе, снима? вика, Че, го шокирал. Сега ми вика Шок. ќе искочи у кино као Лена и Владимир, еве го као постерот и гледам. И викаш, Абе, ја дај ми уследен филм. Што збориш, бе? Ја тој филм го видов на страна на Cineplex. Гледав нешто филмови, мислев дека е нешто руски, полски, едно друго, пуштам телевизор, македонски зборот. Да, бе, не, нешто Знаеш што ми прилича беше као мене, Beauty and знаеш the што ми Beast, беше, така да, нешто. така. Имавме ние на комиксен на дебата, многу имав проблем со македонските филмови што се цело време мрачни, цело време ја опфаќаат таа Ја имам добар тематика, текст за таа као дебата. животот е суров, ти текнува. Да, сите знаат дека е животот суров, посебно, нели, во истакнато тоа македонско Да, да, да. сценарио, меѓутоа, зашто да не направат нешто што е малце позитивно, различно, креативно? Еве, М беше окей, добар пример беше. М со зомбиња, иако немаше многу зомбиња, разбирам, буџетот Не го гледав тој М, а сакам да го Добар гледам беше, многу. интересно прочитав филмче. Некои рецензии од режисери наши, него многу тешко го критикуваа филмот. Глеј, не сум го гледал, не можам да зборам за филмот. Не беше перфектен. Не беше перфектен и многу као причата не дека не беше оригинална, го имаш видено тоа и во The Last of Us и во многу зомби филмови. Да, бе, да. Ама кога гледаш дека е македонско, малце ти е онака, знаеш, Да, бе, ти интересно, јако ти е. мило ти е, пошто некој во Македонија бе, се залага за потрудил нешто некој вакво. во Македонија Како, да, на пример, да, ние што правиме подкаст на македонски. Така. Ја, на пример, стварно не гледам подкасти на англиски. Не знам дали Не, знаеш, не гледам. Ја Само македонски. што фатам и Кој е македонски и англиски. Причината што не гледам на англиски, има некои сленгови, брат, што ќе го кажи, tell me about не it. го разбираш, ме. Да, да, Tell me about it. разбираш. А иначе што Чекај, сакав Марио, сакаш да кажеш за што сакаш да кажеш? За мрачниве тематики нешто. Ништо, која правев со таа тематика одамна беше, Да. знам, имав и ја коментирано нешто, онака убаво долго текстче, ама не се сеќавам што беше. Да бе, ама па постиравме све, баш Да, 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 имам, да. мислам, у highlights, може ако некој го интересира, нека пушти highlights комикс, мака ќе види. Што сакав да кажам нешто брзо. А, имаше еден македонски филм што сакам да го гледам, годинава ли искочи, нешто како се викаше, нешто ју, за луѓето, човек ли, не бе, како се викаше. Од преска го Ги пишуваат филмовите со режисерот, уште не ги знаеме. Да не Као, спойлна. Не, тој искочи, брат. Тој искочи, го имаше на Како рече на плакати. А, Како се викаше, Човекот. луѓе, се блокира Човекот скроз. со катаната. Не бе, не. Не бе, раскажи, може би. Ај, пребарај го. Human, не беше. Па како да го пребарам, кога не знам Македонски или? како се вика, бе, брат. Пиши македонски филмови 2023. Па може. А, додека сме на тема, у Cineplex Demon Slayer доаѓа. Знаеш ли колку сум среќен и хајпнат за тоа? Премиера светска со исто ден со наша, така? А у Јапонија е, мислам дека на 2 февруари, кај нас ќе биде 20 дена покасно, ама цела Европа, ама почнаа да носат филмови, аниме, да. мислам и тоа да се движи што многу, многу ме радува. Ја баш се сеќам, буквално сега се сетив, на Cineplex има впишано кој знае пред колку години за некој анимиран филм, дали ќе го донесете. И вика, тешки, нема шанса, не носиме анимирани, мислам аниме филмови, ама сега од што почна Demon Slayer, дали со возот го донесоа? А Mugen Train не, Да. мислам дека не. Што има донесено друго? А One Piece Red го има, Така. Сузуме го донесоа Да. и Slam Dunk или Last Slam Dunk, не знам како се викаше. Така нешто лес, мислам дека беше. Али, знаеш што, добро што вака и комјунити има побараност, а и дека Sony се дистрибуција на конкретно на Demon Slayer, затоа е многу полесно. Да, Јапонците многу им е потешко со таа дистрибуција Така, така. да ги носат во Европа филмовите. А и сега валја сватија дека има комерција голема од аниме филмовите и топ, топ. И јапонски со сабтитл ќе биде? Ќе биде. Тоа е супер. Ова инфо уште го нема објавено, ама да. Еве, за сите што слушаат, кај вас ќе чујат за Demon Slayer, поише информации да објавите вакви ствари, пошто луѓе очекаат. Апсолутно, да. Да, ќе биде. Ја не На го барав јапонски, ќе филмот, биде саб. и не успеав А не да го знаеш најдам, Demon да е Slayer. жив и здрав. Best Adapted Screenplay. А, да се вратиме кај Оскарите. Тука што би, не знам искрено. Што е Adapted Screenplay? Best Adapted Screen, па Барби, бе, брат. Се вратам на Што значи тема, бе? Adapted Screenplay? Најдобро адаптирано сценарио, као у стил на најдобра Anyways, идеме. адаптирана прича, ајде. Добро, Што тоа е, така, у тој стил е оваа номинација. Да, бе, да. Најдобра прича направена у филм. Да, бе, да, не, скринплеј у смисла на сцените, не кинематографија, туку како се преточени сцените у филмот. Така, тоа е тоа. Па, што знам? Не, не, не. И Опенхајмер овде исто може да земе. После Best Original Score. Па, Best Лудвиг, ја мислам, со од А, е ова Best Original Score. 2-1. Така, не сваќам кој е, за шо се такмичат овде? Кој има најболе Чекај да Best видам. Best Не, не. Original Score. Original Као score. музика, мислам дека е. Да, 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 да. Не бе, музика е сонг. Не, скор. Имаш Не, сонг песна? е, да, Сонг е песна е друго. песна, а Песна ова и е плейлиста. Ова е композиција. Композиции. Аха. Композиции за Искрено, ја филм. овде би давал на композитори, не само на филм, ама Па композиторот Па бе треба композитори да се nominated, така? Не, филмовите као со American филмови, Fiction, као, Indiana Jones. Девет. Ама не, знаеш што, вие гледате на други листи, мислам дека има листи на Добро, да, официјалната окей. страна кај што се Може. листнати кои ќе добијат Оскарот, композитори Лудвиг не, на Опенхајмер и тие работи. Аха, Најболе аха. песна. I'm just Ken. Да, реално. Е, Па сонг. номинирана е, Па така? номинирана Да, е, да, да, I'm Just Ken од Барби. И уште едно од Барби. Ја Добро. А на што беше или на другиве? Победува I'm Just Ken и Ryan Gosling. Не ќем да станувам Да, за да, да. песнава, не, не. Не, бе, добра му е Да, песна. да, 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 да. Ама јако беше, би, овој Симу Лиу што глуми Да, да, да. Шенг-Чи, он беше добар у филм. Како го викаш ти Симу Лиу? Малце. Кој? Симу Лиу, Шанг-Чи, како го викаш? А, Фенг Шуи. Фенг Шуи. Фенг Шуи. Фенг Шуи, не можам Никад името, нема. џабе, брат. Све Фенг расисти Шуи е. and the Ten Rings, тоа е, крај. Пецо, дали се слушаме, Пецо? Водичка, баце. Водичка, Едно, баце. две, О, три. Три Три води. води. Не знае дека поддршка и за вода имало, бе. Кажете вие почесто и Едно доаѓам на црево гости, ни бе. ни Едно црево става, треба тоа да си сега. точиме, да. Best Film Editing. Who the fuck cares? Ајде, ајде, Режија? Ајде, Ќе можеш по три или? Ќе може, ќе трампаме со пица. Ќе трампаме, Трампаме, готово. зимај. Готово, готово. А колку јако, брат, ставаме. само ручиња се покажуваат. Ако де, Од доле, од тука, Да, од да. кабли, бе, искача. Рака на Хорор филм од Од Wednesday. Од Addams Family 2. Тики, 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 тики. Best Editing Film. До Who кај cares? Најбоља сине Е, ама без саунд, брат, еве ти, пак има. Ама саунд е друго, саунд Да, саунд е, да, да, да. Е, саунд editing е пример експлозија, седнување на маса, да, тие работи. Да, без visual effects. Оваа година Годзила од сите филмови конечно е номиниран. Го немам гледано, ама слушам многу. Многу го фалат. Ама не е искочен, не, кај нас го нема у кино, не е искочен на Ќе ти го дадат кај нас. Само рачи. Само рачи. Фала, фала, фала. Нема глави. Нема глави, тоа само. Тоа сега техничка екипа. Така е. Тоа е тоа. Ни раце нема, бе, само чаши летаат. Само чаши. Без visual effects сакам Наполеон да победи. Чекај малце, стој, бе, па типа. За Годзила да. Нямаме време за Годзила. Имаме бе, чекај сат и после. Сега почнем. Годзила Minus One многу го фалеа. Ептен го фалеа, сакам да го гледам. Ма знаеш која бариера ја имам ја? На филмови што не се на англиски, брат. Ова е јапонски, Зашто бе, брат? Не знам. Брат, Parasite го имаш, го имате гледано Parasite? Ја, ради таа бариера не го гледав ни. Ама не, мораш тоа да го пребродиш. Ја, ако ти се веру, ако ќе ми се смеете сега. Squid Game дома го гледав надсинхронизиран на англиски, брат. Hello, Не, добро, ајде. My name is Огнен. How are you? Parasite, ја го гледав од кога доби Оскар, не знае дека постои. Што е филмот? Зашто доби Оскар? Кој филм? Parasite. Зашто доби најбољи филм? Братко. Мене ми е многу добар филм. Леле, колку Мене ми е газен. Добро, добар филм. Као на Тарантино, ама Скроз, скроз. на стероиди на Тарантино ме потсеќа филм. Ја поради патриотски причини нема да го гледам тој филм. Е, на англиски гледаш поради патриотски. Поради патриотски причини дека го зема Оскарот на Ханиленд, ради тоа не го гледам. Да, ама Ханиленд и документари зема овој на На Обама, брат. На Обама, на Обама. American Factory. Да, American Factory. се нервирам за тоа, брат. За тоа имаше поише шанси филмот. Ради тоа дека филмот беше на Обама му дадоа Оскар, а не заслужуваше Ханиленд си. Да, да, заслужуваше. Обама, јо мама, а, не може. Јо мама. Без visual effects. Јас сакам на Наполеон да победи, пошто има еден дечко, македонец, што има работено visual effects на Наполеон. Да. Не знам како се викаше, треба да го Кој е студио, да не од кај нас, од FX3X или од директно Не, мислам дека си има работено таму. Аха. Така да Наполеон сакам да победи. Е, па ако има, бе, готово, бе, Наполеон. Ќе го викнеме тука, ние ќе му го дадеме. Ние ќе му го дадеме Оскар, што? Најбољи саунд, тоа скока. Па добро, у принцип тоа е, ја мислам да со Оскари да Да, не, документ. Еј, абе, знаеш што видов? Еј, best live action, а short movie. Short ја ги немам гледано. Па, у глобала, тоа е тоа. Затворам лаптоп, вие Вие зборете се. Не, чекај да не пропуштивме, да не избрзавме. Муабетот ми е, прочитав па толку се make-up, hair styling, production design. Прочитав. Коса најбитно беше. Негде дека ќе прават филм за Боб Марли. Да. И го видов глумецот, сега овде нешто со Боб ме потсети. Ја Майкл Джексон филмот едва и го чекам да искочи, 25-та е, мислам. Майкл Джексон исто глуми син му? Да. Пошто знам дека за Боб Марли син е Чекај, не, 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 Кој е, бе, Боб Марли глумецот, врска нема со Боб Марли. Абе, еден од 200 синови што ги има. Чекај да видам, не сум. Ама не му е признаен тој, брат. Леле, Раста Не му е признаен. Па не му е признаен, што One Love се вика. Брат, кој бе? Кој е овој бе, брат? Да бе, Нефју, нефјуто ќе му го. Еве, де па, така може. На Майкл Джексон, на Майкл Джексон. А, на Майкл Джексон. А, на Боб Марли, брат, кој е овој бе? Кинсли Бен Адир бе, брат, што го ставиле Боб Марли да го глуми. Ама личи, знаеш дека си личи? Да, да, да. Камо бе? А па добро бе, па си личи бе, па внук му е, да. Да бе, да, да, да. А внукот од керка ли внук? Да ти кажам, од кај си ти, дете? Чие си бе ти? Да, чие си ти? На Снежа од Хрома овој или како? На Снежа од Хрома изгледа. Не бе, ова Боб Марли, брат, врска нема глумецов, де, кажи ми дали ти личи овој на Боб Let's get together. Брат, не дека многу не личи, ама не и дека личи многу. Не знам. Не дека многу личи, брат, ама види, личи. Бе, кај бе, овој, не, не е дека многу не личи, али Ој, види го погледот, овој поише ми личи на оној, кажи го, што го глумеше Електро во Джейми Фокс. Е, на Джейми Фокс овој поише ми личи. Е, па за него кога ќе прават документарец, не го земат. Овој ќе го зема, да. Кинематографија кој ќе земе? Е, ја ги трнам. El Conde, El Conde, Killers of the Flower Moon, Maestro, Oppenheimer и Poor Things. Опенхајмер. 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 Опен Барби, Барбихајмер. Барби, Барби бе, Опен дај бе, Барби. не, жими се ова за најдобар филм ќе ги Е, па прележам толку се. 50 денари ќе ставам, да. Документари. Има, сега да не У кладилница промовираме. има, бе, Не Има, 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 промовираме, има, бе, ама има. Па јас им Да, ја не кажав промовираме, и не на промовираме. камера да ми кажат у која кладилница има. Не, одете, ама добри Не, пари се прават. Не, ба ја не Не, се чисто реклама, за забава, брат. еднаш За кога глупост, стаиш. бе, ова е за глупост. Да, бе, бе. за забава е кладба меѓу нас, кој ќе земе, кој ќе Да, ливче. наместо овде да се кладиме, у кладилница ќе се Чекај, ма кладиме, готово. ги имаш у категорија, брат, онака се? Да, бе, Па, да, мислам, да, да, ама не да. сите. Главните, мислам, Добро, актер, повеќето. Best Picture тие работи. А, може и Best Picture, Абе, да, да, за да, Game of Thrones имаше. Ја уплатив тогаш ливче. За шо, бе? Кој ќе Леле, биде тоа, ај! кој ќе биде на престолот на крај? Стварно? Да, бе, брат. Кај нас го имаше. Да, бе, Да, брат, да, абе, да, го имам да. ливчето на слика. Мислам дека имаш и за не знам што беше друго, кој ќе умре, ама за престолот знам дека имаше. Ја стаив за, сега ќе Леле, кажам, тоа колку беше. Ау! Зашто бе? Не знам дали стаив за Тирион, дека ќе биде, ама го утнав ливчето. Не, абе, не да, брат. Не да го утна. Не, не да го утна. Не да го утна. Самата серија си се утна на крај, бе, Да, брат. да, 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 Значи, да, да. тоа беше смешки. Катастрофа, Чекав. Ја поголемо разочарување у живот сум немал. У живот. Чекав да се деси у епизодава нешто, онака, знаеш која, знаеш дека е Game of Thrones, знаеш дека ќе се деси нешто и чекаш, чекав Абе, нешто Night онака Kingот да ништо, дојде го убија, Ама, нити многу историја, јако негова. го убија. Абе, Со ноже. добро, јако го уби Арија Старк што го пушти. Со ноже, брат, Ама вака. да, Ама, Вау! ама Кај се знае, видел се ти очекуваше за претходно? Night Kingот цела прича да има, бе. Да. Е, Цела па прича. серија сега ќе направат. Абе, сега, кој е? готово. Шест серии. Чекај, има овде Многу, за многу ми музење. беше избрзано. Е, јас сум го заборавил тоа дека имаше липчиња пишување за Game of Thrones. Да бе, да бе, абе мене ми текнува. Кравата Ја чисто има за да се Африканција, музи уште. Да, да, да. пошто беше јако кај мене секоја епизода се собиравме да гледаме. Толку бевме хајпнати. Кај мене секоја епизода Па гледавме. дури онаа мрачната што Абе, требаше да, буквално, буквално. Таа со змејовите која се тепаа, да бе, да. И ние се собиравме кај кумот. За една сезона цела ја гледавме кај Ја кај бинџавте? него. Али House of the Dragon добре е. Добре, добре, да. Ама последната, тоест оваа последната сезона ја гледавме кај него, ама последната епизода нешто на одмор бев и знам у Дојран ја гледав. И, дојрански змејови. Да. И со Води друштво змејови. као собрани, Лох Нес. Лох Нес и змејови. сите као гледаме онака и на момент се вртам и гледам сихите као стил. Да, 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 Онака да. се као, ајде бе, кога ќе завршиме, разбираш? Ајде, викам, ништо од серијава, ја утна скроз. Дај кажи ми ја причата со Дојран што ти плаќаат паркинг, брат. Шо, не бе, не ми наплаќаат бе, нема везе, тоа се плаќа 1200 Значи, ти годишно да си имаш, брат. Ти си по-дојранец. Јас сум, да, ја на Facebook мене ми стои дека сум од Дојран, брат. И тоа не го мењам. Што стои на Facebook, тоа е Да, тоа ти е у лична најрелевантно. карта, брат. Да. Да, море и у лична Не у лична, карта, во извод да, го има. Тоа ти е, да, у извод, убаво викаш, у Матично. извод. Ништо бе, брат, се плаќа паркинг и сега треба плаќам паркинг, ама не плаќам. Дека ги знам Пошто уличките таму у живее. Дојран кај си и Да, се да. паркирам за да не плаќам паркинг. И па ти и Џамбазов, нема други. Толку сме, брат. Толку. Не, си имам ја цела екипа од таму да ја поздравам у Дојранче. моментов. Да, да, да. Од Смилево, од Не бе, брат, или од Дојран сме, абе, екипа цела бе, брат, не знаеш што е таму. Хаос. Хаос. Да. Прича за друга тема. Да, не бе, и на Дафест имам иден од Да. првиот скроз, од првиот кога беше една вечер беше која само траеше со Супер Хикс и со Кирил беше И таа првиот. година можно е ние да имаме некоја работилница на Дафест. У, ексклузива. Да, ексклузива малце, ама ќе видиме. Да, пошто да не најавуваме Да, да не пред се време, најавува, вака. само Не, бе, као тој може да многу направите и јак фестивал. спешал епизода таму Сега да тоа да правиме. кажам, да правиме подкаст. Ајде, бе, Може ако нешто да дојдат се прави. Пецо? Пецо и Кире, да не На да не Дафест може да снимаме? На Дафест бе ќе дојдете ќе На ќе се Дафест да бањаме. снимаме бе. специјална епизода. Пиши, Пишано. пиши, Ама само готово. бесплатна карта ви следува. Ако не, што, па кој ти дава бе за три вечери? Купа ги за езеро, вие си зимате. Така. Ето така, тамани со колички за деца има у недела. Овакво. И паркинг, паркинг е кој ќе Паркинг се плаќа, да знаете. Еј, мора да го направиме искрено. Не, бе, ја, абе, најискрено, знаеш што сакам ја да правиме спешал епизода на Стрип Трип. Ќе направиме тоа, ама ова е И тоа, знаеш, може, може, може. Како у стил, не као у стил гост, да си седеме ние на тросет и е, Давид ќе Да, бе, да, да, да. Ете, нешто тој е, муабет, ја у џабу. Ме разбираш у тој стил. И ДФС, брат, Не. два дена ќе правам ако треба. Се знам со продукцијата и со една другарка што работи таму, ептен се отворени за се, да знаете. Као и фестивалот е баш тоа. Рока Чајковски од позади Рока, ние подкаст. Ја гледаше ли епизодата? Не, бе, си има таму на ДФС има Има, има, има. скроз и простор, ќе видиме за тоа, за Пиши ДФС. идеја, уште леле, со Идеја, идеи, да. брат, колку сме, Да, да. нема ти собере више. Ваква епизода, таква епизода. Не бе, ние знаеш дека имаме една епизода што не чека за у стил ако немаме што да збориме. Да, да. Шо е таа епизода? Уствари не става се кажува се. Не, не, ќе кажем. Не бе, најглупи серии, филмови, као у стил на што ме разочарале мене Ама или онака, него. Не, ама не продукција, Тие ја серии што ги пишав, некои се со оценка 8. Не, па то не, само ти кажам, Тебе, брат, Ама кои се мене тие то серии? толку ми Нема- ме разочарале. Не, што само ти кажам, нема ставиме Sharknado или не знам Да, таквите. да, да. Тај нема Онака пародии да ставиш. Да, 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 онака лошо. Да, не да, бе, да. као у стил, не ни лошо, лошо, тука, што не ми се свиѓа, мене Така, што не така, ми се Ама ни свиѓа. три нас за гости, брат, нема да ја правиме никад. Не бе, ни седи така спремна. Не, све. ја обавезно морам пак да видам моето. Све ќе дојдеш пак, значи. Обавезно, пошто до утре може. Многу, да, многу ствари остана недокажани. Ако кажувате све, ја со време не, бе, сум толку не меѓу нас као Да, да, да. Не, Еј, не чекај, знам, чекај, шо, чекај, чекај. Шо имаш уште? На 27-ми почнува стрип школата. Да, да, Ама да, на да, 27-ми да, да. во Капитол Точно. Мол. Во Да, Капитол не ќе го Мол. заборавивме Во тоа. Капитол Мол текен турнир, ама не е само обичен турнир, огромен настан ќе биде, баш онака за фанови на франшизата и за сите гејмери, и за сите Сабота е љубители тоа? што сакаат да си дојат. Да. Сабота. Може ќе дојам ја Текен 8. Во соработка со Анхоч и искрено да ви кажам, ве чекам. Покрај тоа што ве чекам, годинава интересот е огромен. Не, ја не знам, еви ти знаеш од Game Fest, Да, да, да. мислам, јасно ти е све тоа. Го зголемивме бројот на учесници од 32 на 48. Во првите, не знам, та 5 сати 60 луѓе се пријавија. Значи, ја не знам како тој интерес го очекував, ама стварно многу ми е мило што ќе има луѓе што ќе се натпреваруваат и што ќе сакаат да дојат и ваков тип на дружба да има, посебно да се случуваат настани вакви у геймингот. Да, да, да. Не, бе, треба, треба, треба. Демонстрација на martial arts ќе има. И тоа го видов, тоа Ја, внук ми идеше кај сенсеј. Иванчо? Да, и идеше на Поздрав, на голем поздрав до него. Часови, значи Е, па, знам, да го знам донесеш. шо Ако имаш шо време, ако се работи. шеткаш натаму, да Еве, го ќе го донесеш. донесам ја Од сидни, воа е до аеродром. поголемиот. Ќе ти платиме карта за автобус. Ако доаѓаме. На мекицина стража. Не, брат, не, да, автобус. Паркинг да ми платиш. Ај, паркинг нема, ти. Остај ти Вие од автобус. Дојран картички има, овие картички имаат од Дојран. Така што тоа ќе има, диџеј ќе има, цела музика од франшизија ќе се пушта, награди за публиката, косплеј ќе биде Ива, супер ќе биде, супер ќе биде. Текен 8, само да кажеме. Текен, да, Текен 8, играта искача 26. Не, гледај. Следно гостување твое убаво ме подсети сега да дојдеш со Ива и со третиот као Тино. И со Тино. Ако А, така, ќе се собереме овде. Не, тогаш ќе треба Имате да ли? се тираме. Да, и сами треба, си да, правиме. да, да. За место ќе направиме. Ќе направиме, ќе направиме. Не, ако Ќе донесеме и даска една, Да, похованици, похованици, салати. да, тоа Сега не шо ги пица. закачува, знаеш, со Таре пршута. на, да. Вака, овде, од крај до крај, едни везени пиперки ќе ставиме. О, Али, Среќа има али, студио. знаете што, мило ми е што, еви како А1, еви Анхоч, дечките се ептен, сакам сите да ги поздравам, значи Елена, Едо, Васко, Филип, сите што работат, што се посветени, ни требаат луѓе кои што ги разбираат овие работи, кои што имаат желба ваков тип на маркетинг да водат и ќе има резултат дефинитивно. И ти знаеш и со А1, Да, да, да. многу убаво. Ептен ми е мило, така што само да се дешаваат вакви случки. И вас ви посакувам у иднина да направиме еве и заедно нешто, било каков настан, ако имате идеи слободно. Јадење. Да, јадење. Не, гледај, знаеш што ми е желба мене, тоа и го зборев и со овакво. Да се направи настан да биде како стил на Комикон, Стрип Трип, Да, да, да. Геймфест, овој што е во Све во едно. Све во едно и да биде во Борис Трајковски, огромно да е, да трае три дена. Знаеш што, да сум го размислувал онака да биде фул све стрипови, гости, гејмање, заебанци, борд геймови, значи све да биде онака. Сум го размислувал многу тоа, ама многу има тука дејство што не е до нас. Да, мислам, буџетот, еве и Стрип Трип. Јасно ми е, ама ете тие пари што ќе се одвојат за Геймфест, тие пари што ќе се одвојат од Данхо за Не, гледај, Геймфест поише не би го ставил, пошто Геймфест е спонзорство на А1, така они не може да си тераат нешто како по тоа треба поише да биде на град Скопје да се тој буџет да се распредели. Мислам дека и лани за Стрип Трип беше во последен момент организиран. Со лимитиран буџет, со све, испадна многу убаво. Се надам годинава дека ќе биде подобро, ќе биде подобро, извини, не, лошо се изразив, ќе биде уште подобро, уште подобро, уште подобро, да, пошто лани беше прејако, и Стеван Субич и сите и Мичо со презентации, со не работилници, со цртање надвор, со панелите што ги имавме, изложбите. Е, ја тој ден ја не дојдов, ја дојдов првиот ден, ги слушав што има, нели, кога збореа, а дента вториот ден кога се црташе, кога такви ствари, не дојдов. А првиот ден цел ден бев таму, мислам. Од, не знам, до 8 вечер бев, од, не знам, 4 или нешто така беше. Да, да, да. Многу беше јако. Не, оваа година. Али мора на град Скопје да биде тоа и мора повеќе страни институции да се вклучат во таков проект, пошто Министерство за култура, значи тоа треба, или за информатичка технологија, или двете министерства, дека и тоа и А и тоа. Плюс спонзорства. Значи, нормално и плюс спонзорства, нормално, ама треба нешто, зашто да немаме, бе? Мене тоа нека не биде у Борис Трајковски, нека биде у МКЦ. Да бе, да, ама да има нешто. Прича. Сме размислувале, ама знаеш како ќе биде тоа? Со вакви настани и со вакви подкасти и со ширење на културава ќе дојде до еден степен кај што ќе се спои. Па, да, се надеваме, брат. Си стана традиција секоја година. Да, да, да. Текен нас Тонф им е прв на Анхоч и супер ми е соработката и се надам дека ќе има уште. После тоа, Стрип Трип секоја година си почнува. И така, кога поише страни фестивалот Никон Джи, да. Сите работи кои ќе се соберат во организација еден ден можеби ќе биде. Мислам, ја имам надеж. Нема да навлезам многу детали, ќе кажам само дека најдобро е да се организира буџет град Скопје или министерство, бидејќи да го организира А1, еден друг, небитен кој, се работи за корпорација и се трошат многу пари. Буџетот кој што го има град Скопје или одредени некои, е многу подобро да го организираат они, бидејќи ќе се работи во градот, ќе се работи на една локација, ќе се инвестира од нив и после спонзори, ако сака да си доаѓаат, ќе си покриваат колку што ќе е потребно. Сега Скопје е од наши артисти, Војдан ќе ви кажува поише кога ќе дојдат Парагонс. Стефан Illustration, сакам да го поздравам. Он беше за град Скопје, имаше Европска унија као конкурс Скопје да биде град на културата до 2028, да добива поголеми буџети, нели, за културни настани, и он црташе стрип кој што целиот тој процес, нели, на оценувањето, комисијата во Европска унија се случуваше, го нацрта тој стрип и Скопје освои као град на култура за 2028, така што има потенцијал да има поголеми буџети и организација на вакви културни настани, тоа го има јавно објавено, мислам и ние го објавивме на Парагонс и се радувам за тоа ептен. Тоа е супер. И сите од Парагонс исто сакам артисти да ги поздравам, ама стварно има иднина. Гледа колку муабети има. Мора уште три епизоди да направиме. Не, и ќе не јаде време. Ќе дојдеш пак? Ајде, ајде, кога сакате, само кажувајте вие. Утре. Ајде. Следна епизода. Ајде, ако имате, после Војдан пример, може било кога, Само кажувајте, само кажувајте. Ако ни фали некој гостин, ако имаме лута. Да, ако си слободен ти доаѓа кога сакаш, убаво ни овака. Ако бе, ако може, може. Него Не, одличен муабет, одличен. Шо сакав, ништо. Тоа, Марио, шо, брат, друго. Тоа бе, баца. Фала ти многу што дојде, што не почасти вака со пица. Фала им на Радио МОВ што не трпат овие. Гледај, ја сега се осеќам дека 300.000 работи не сум кажал. Е, па тоа е муабетот дека останавме недокажани, брат. Ќе затвориме емисија, подкастов, ама не можам, некако не ми дава, не знам. Кажи бе, брат, што ти лежи на Нема што да кажам, нема, тоа е. Нека иде уште еден сат, нека тера. Не, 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 не. Се шалам, ќе ви дојдам пак во емисија. Шала на страна, да, да, ќе збориме поише и за се, буквално ќе збориме. Па као, па и сега зборевме за све, за шо, за све зборевме. Е, за стрипови не фативме многу, за игри фативме дел. За шо не, нема, ова е многу, многу. Тематски има, има. Да, ти викам, треба ќе си доеш уште еднаш, а само па на тенане, да не се, да не Ајде, дечки, ве доа дома, нема смисла ова веќе цел ден. Еве, на пецо така, му се јавуваат на телефон. Кај чека дома. Пец, не, ама Пецо е ликот, брат, што не се појавува, исто и Кира. Само рачињата им се појавува. Да, да, само води ни носат. Може некоја специјална емисија со нив да направиме. Не, таа ја мислев, брат. Ќе правиме после муабет овде, вака. Сите само плей да стиснеме. Ама техничари кои ќе не бидат, ќе нема мења сцени ништо. Не, бе, вие, замена. Так, так, и готово. И на крај нема аудио, нема видео, Абе, нема епизода. Ништо нека нема, бе. Гајле ти е. Битно да се дружиме, да. Ај баш да видиме епизода колку време? 3 сати? Не, не, 3, 2. Колку? Сат и 25. Па добро, бе, можеме уште да збориме, бе. 2 сати сме. И ја мислев дека сме 2 сати, да. Како? Чекај. Ајде да продолжиме. Не, о, клик, клик, клик. Чекај, уште за стрипови или нешто сакаше, брат, да кажеш? На 3 сати. Лаже? Не, бе, абе, не, 3 сати, не лаже. Не, бе, не, шала на страна ќе... Значи, сега требаше да кликнеме и не клик. Така. Е, и ова прв пат ви се дешава сега, така? Што? Вакво нешто да затвориме и да не ја затвориме уште емисија. Не, бе, претходно Не, бе, сум го сечал лајка, готово, чека бе, му викам, имаме уште муабет да правиме. Тоа ни се Да, деси. На која епизода ви се деси тоа? Не знам, мислам, Не знам. втора ли? Така нешто, не знам. Една долга имаме сати. Не, сум пропуштил, не знам. Прва Сати месечна? 40, мислам, една таа ни беше многу долга, брат, не знам Што зборевме на таа, бе? Golden Globe. Сега ќе ти кажам, чекај, чекај. Golden Globe, секоја емисија. Не, па таа ни е, чекај, Да, бе, чекај, да, чекај, да, чекај, да. чекај, Таа е чекај, кога, чекај, кога беа чекај, Golden чекај. Globes, пред колку беше, една недела, две. Две, Сега две ќе, недели. сега ќе, Ајде, сат и 42 ни е најдолгата, таа е Тоа што коци на бркаа од студио. Најдоброто 2023-та и па пица која јадевме Е, тогаш. па секогаш кога има пица, брат. Е, добар муабет. Да, да. Значи, А за Golden Globe ни е најкратка, бе, брат, еден Е, да, сат е. Да. Да. Ништо, тоа е, ајде, да, ајде, да Ајде, си имаме, ајде. Да, да, деца, да, доста е, доста е. Дечки, гледајте не пак и следна недела. Тоа е тоа, фала му многу на Давид што дојде, ќе ни дојде пак се Да, договоривме. дефинитивно. Фала му многу на Марио што не клапаше со клапата многу оваа епизода. Пошто вие гледате Дебели гикови. Така. Штрак е таму. Драган, БС поздрав, точка Кости. дечки, се гледаме наредна недела. Чао, дечки.